Од 34 општини со седиште во град, ГУП-овите на 22 не го исполнуваат стандардот за озеленетост од 25 метри квадратни по глава на жител, покажува извештајот на Државниот завод за ревизија. Васил Јованов осуден на 12 години затвор за прегазувањето на Фросина Кулакова. Националната установа Библиотека Григор Парличев наскоро со нов визуелен идентитет. Во предлозите задржани основните елементи: портретот на Парличев, ловоровиот венец и типографијата која потсетува на кириличните исписи. Охрид беше домаќин на финалето на Опен Балкан Купот во бокс, во чии рамки беше одржан и третиот меѓународен меморијален турнир Алекса Огненовски. Времето утре сончево со умерена облачност и температура во интервал од 8 до 18 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.